Пред 5 години дојдов на истото ова место да ја побарам вашата доверба за функцијата претседател на државата. И сега повторно сум овде. Доаѓам со отчет за да ви кажам дека се што тогаш ветив е исполнето, па дури и повеќе. Така го започна своето обраќање претседателскиот кандидат на ВМРО-ДПМН Ѓорги Иванов на митингот што во саботата се одржа во Кочани. Пред присутните граѓани на градскиот плоштад, тој рече дека во изминатите 5 години се раководел според собствените принципи за честност, искреност и трудолюбивост, а сега повторно се кандидирал бидејќи не ги променил своите ставови. Во текот на мандатот, еден од главните мотиви при работата му бил економскиот развој на државата. Остварих повеќе од 450 средби со странски државници, со премиери, со министри. Отварав нови хоризонти за Република Македонија, за македонската економија, за земјоделието од Македонија. Но најмногу од се, се посветив на отварање на нови работни места. Каде да одев, во која посета, на која било земја, организирав бизнис форуми, со мене постојано носев стопанственици од Македонија. Се среќав со потенцијални странски инвеститори. Во секоја пригода ги промовирав поволностите за инвестирање во Македонија. Иванов рече дека и покрај тоа што се уште се чувствува влијанието на светската економска криза, до крајот на годината се очекува во Македонија да се отворат уште 10.000 нови работни места. Услови за тоа и во источниот дел од државата имало. Работни луѓе имаме и самиот потекнувам од земјоделски крај и знам што значи да се живее од свој труд, од обработка на земја. Со изградбата и реконструкцијата на патиштата се создаваат поволни услови за странските инвеститори. Ќе се обнови и ќе се прошири патот Штип Кочани и магистралниот пат Кочани Виница Делчево. Останува третиот сегмент, ефтина енергија. И неа ја имаме. Геотермалната енергија ќе биде главен двигател за економскиот развој на Кочани. Председателскиот кандидат на ВМРО-ДПМН рече дека ќе ги поддржи сите проекти со кои ќе се искористува потенцијалот на геотермалната енергија. Според него Македонија може да има конкурентно производство и со него да излезе на странските пазари, заради што побара обединување на граѓаните за опцијата што тој им ја нуди. Ве повикувам сите вас, сите граѓани, со заедничка енергија, побргу да ги оствариме програмските цели што го обединуваат целото македонско општество. Европа во Македонија и Македонија во Европа. Држава и економија кои создават нови работни места. Македонија дом во кој се гради благосостојба за сите. Знаеме како тоа да го направиме. На митингот во Кочани зборува и представници од партиите од коалицијата на власт, при што поддршката на Иванов му ја изразија и Неждет Мустафа и Амди Байрам од двете ромски партии, потоа Малиша Станковиќ од Социалистичката партија, Тони Трајанов од Демократскиот сојуз и вице-премиерот Владимир Пешевски.